Законот за јавно обвинителство како дел од реформската агенда прв ќе се најде пред претениците за дебата. Новото законско решение предвидува избор на нов републички обвинител со јасно дефинирани критериуми и механизми кои обезбедуваат транспарентен, инклузивен и меритсистемски пристап при изборот на најквалитетните кандидати. Процесот да биде ослободен од политички влијанија и заснован исклучиво на стручност, интегритет и професионален кредибилитет стои во предлог законот. Обвинителите ќе мора да одлучуваат за дисциплинска одговорност во прецизни и обврзувачки рокови, што би требало да воспостави појасна одговорност кај обвинителското функционирање. Од владата велат дека овој закон е еден од клучните чекори во спроведувањето на реформската агенда од областа 5, фундаментални вредности со посебен фокус на владењето на правото. Донесувањето на овој закон представува значајни чекор во зајакнувањето на независноста, ефикасноста и отчетноста на јавното обвинителство, како столб на правниот систем и гарант за заштита на јавниот интерес. Законот е резултат на сеопфатен процес на анализа, консултации и согласување со европските стандарди и најдобрите меѓународни практики. Владата веќе го достави законот до собранието и очекуваме негово разгледување и усвојување во рамки на законодавниот дом. Спикерот Африм Гаши најави дека првите закони ги очекуваат деновиве, а и агенда по која ќе се планираат расправите во законодавниот дом. Крајот на декември лани беше изгласан новиот закон за судскиот совет, каде исто така се поставени јасни правила за дисциплинска одговорност на судиите и членовите на советот. Крајот на јануари беа коригирани скандалозните измени во кривичниот законник од 2023 година. Во меѓувреме од Министерството за правда се очекува и новиот кривичен законник. Владата на некоја од следните седмици ќе се одлучи за еден од кандидатите за нов државен јавен обвинител. Советот даде позитивно мислење за четворица: обвинителките Анита Тополова и Селовска, Лидија Раичевич и Ленче Ристовска, како и за судијата од Кривичен Ненад Савевски. Кандидатурата на екс-судијата Владимир Панчевски не беше оценета бидејќи членовите на советот сметаат дека тој не ги исполнува законските услови.